брзина изведен овој корнер и еве голема можност, Бутуровиќ. 1:0 води Силекс. 19-та минута, 1-0, Бутуровиќ. Нема прекршок тука, мирна реакција на фудбалерите на Брера при овој дуел со Донов, но да видиме сега. Алиќ, Алиќ, Луковиќ, Ефтимов, и еве сега шанса, голема можност, 2:0, водство на Силекс, Додев. Голот е потврден, Силекс 2, Брера 0. Мишов го бара Алиќ, убава топка, еве голема шанса, Алиќ! 59-та минута, Силекс 3, Брера 0. Бутуровиќ, Пиреш, Пиреш, Ефтимов, Додев. Еве можност, и Пиреш. Каков гол на Пиреш, 69-та минута. Вебстер ќе го изведе првиот удар од аголот, опасен е гостинскиот тим од прекини. Еве добар центар шут и 1:0. Она што можеше да се почувствува дека е незгодно за Тиквеш, реализира. Лавал лево. Кон него одеше оваа топка, но сето тоа го прочита Трумчи. Трумчи. Еве можност сега за Шкендија. Ибраими! 0:2, 36-та минута. Колку е само квалитетна Шкендија при вакви акции. Не успеа Стојанов да стигне, но претходно одлично го изведе слободниот удар. И еве сега нова шанса за Шкендија, голема можност, ќе има ли 3-0? Така е, Зејнулаи. Дали е тоа? Не, Љатифи. 0:3. Стојковски, добар центар шут, Гаја киксира и еве погодок за Тиквеш, 1:3. Сѐ е можно во фудбалот и Љатифи, Љатифи. Убав центар шут, Вареловски, автогол. 1-4. Љатифи нафрли. Љатифи добро сѐ направи, што не е случај со Вареловски. Рифадов го видовте пред малку. Цветковиќ, па Бабунски, Маневски, убав центар шут. Еве шанса и веќе 1:0. Закариќ. За момент Најдовски, па Дарко Велковски. Го бараше напред Омерагиќ и еве можност, 2:0 за Вардар. Закариќ. Закариќ. Еве можност и тоа е автогол. 10 минути игра во второто полувреме. Еве сега можност Цветковиќ. Цветковиќ асистира. Се обидува тука Цветковски да стигне. Еве сега можност. Спахиу. Убаво вратена топка тука кај пеналти-кот. Реакцијата на Хасани кога исфрли во корнер. Данев. Еве можност и за 6:0 за Најдовски. Омерагиќ. Омерагиќ! Ау, какво голчиште! Али Адем, уште еднаш Али Адем, комбинираше со Николич. Брзо ја загубија топката фудбалерите на Македонија Ѓорче Петров и еве сега шанса за Пелистер. Може да биде ова незгодно. Спировски, Спировски, Керим, голема шанса, еве можност, Ивановски! 49-та минута, Пелистер 1, Македонија Ѓорче Петров 0. Каква акција на Пелистер, Ивановски погодува во почетниот дел од второто полувреме. Негалевски, Гереро на средината, Али Адем, Гереро и не знам зошто мора вака да приговара кон главниот судија, сѐ се одвиваше пред очите на Кларенс Салихи и нема потреба од никаква тензија. Едноставно ќе се обидат со овој стил да не му дозволат на противникот да стигне до игра со која ќе биде опасен. И сега прекрасен погодок е ова на Лука Милоевиќ. Каков гол, еден од поубавите сезонава во прволигашката македонска конкуренција. Маестрален шут, Јанков немоќен, Пелистер 2, Македонија Ѓорче Петров 0. Од оваа ситуација да се изроди посериозна шанса, Талаков и натаму нема позиција за удар. Ја побара, меѓутоа знаеше дека ќе биде изблокиран од Гони. Така што продолжува сега уфрлање. Еве една поврата, Талаков, односно Муарем, и 1 спрема 0. Убава повратна, првиот кикс на одбраната на Арсими, 54-та минута, 1 спрема 0, Муарем со својот четврти погодок. Одлично изведена акција. Тргна таму надвор од 16-етникот, еве ќе видиме уште еднаш, само да видим. Меѓутоа непрецизно проигрување. И затоа сега се отвора шанса Мерџани да изнесе напред. Еве го Хоџа, висок е во 16-етникот, но сега ќе се оди крај корнер знаменцето. Иако ова е добар дриблинг, има ли можност да се заврши? Не. А Мануелов претера, Хоџа стигнува до топката, шутира, таа завршува во голот. А што вели судијата? Дека погодокот важи. 2-0, Хоџа. И сега веќе веројатно беше и сеедно, 94-та минута, да видиме. Заврши топката во мрежата, дали се огласи судијата? Кон Компаоре, меѓутоа стигнува топката до Воша, овој префрла лево, Малески е тамо, опасен е Малески, има ли прекршок овде на линијата од 16-етникот, а ќе има црвен картон, исклучување во составот на Башкими и погледнете како реагираат. Хамза Меметриза. Бојку. Повторно Воша десно, има слободен простор, еден на еден со Зука. Воша, одличен центар шут и 1 спрема 0. Гол е тоа на Компаоре, 46-та минута. 13 настапи без погодок. И сега Компаоре! Ова треба да е гол. Се израдуваа фудбалерите на Струга. Компаоре, втор негов погодок, 0 спрема 2. Четири гола има сезонава. Меметриза. Еве можност и 0 спрема 3, Малески, 83-та минута. Ако не е ова офсајд. Директен дуел со Силекс во борбата за третата позиција. Два интересни меча во 29-тото коло според табелата. Компаоре, Компаоре, Илиевски, Илиевски, 0-4, уф. Неверојатно.